Ono što najmnogo mi je ostavilo впечаток како грешки не било како новинар, туку како уредник. Подолго и години работев како уредник на скопските страници во дневни вестници, таму се работи со помлади колеги, неискусни, меѓутоа одговорност за тоа што тие ќе го направат е секогаш моја. Скопската рубрика нели нормално беше најграѓанска, секогаш таму граѓаните може да се јават за своите проблеми да кажат. Еднаш така добивме повик од еден жител на една скопска населба кој се жалеше за проблеми со гробиштата, со узурпација на пристапните патеки и така натаму. Пратив јас една колешка, направи интервју таму, зема изјава втората страна, направи еден текст. Утре дента излезе текстот, имаше повеќе грешки, меѓу другото и сгрешени цени на погребалните услуги во предпријатието, па јас се расправа со директорот на погребалното предпријатие пола ден како да го решиме тоа со некоја исправка или нешто, меѓу време кога го завршив тоа, викаат пак те бараат за гробиштата, што па сега за гробиштата. И се јава човекот што ни ја даде приказната практично. Добар ден, јас сум човекот вчера што бевте кај мене. Сте пишале тука дека јас секој ден одам на гробот на мојата сопруга, но знаете, жена ми е жива. Што, право, не знам како се уште како толку смирено тоа го кажа. И тоа го ставивме во исправката, најчудна исправка до сега што сме направиле. Но едноставно сфатив тогаш дека кога се работи со помлади колеги, мора дури на некои ситници што не би претпоставиле дека ќе биде погрешни да се внимава дали се фактички исправни или не. Една друга па ситуација ме научи дека не може да имаме ни премалку доверба во луѓето со кои што работиме. Во друг дневен вестник кој е уредник, исто така на една неискусна екипа, излезе во конкурентски вестник информација дека црквата од плоштадот била избришана во новата верзија на деталниот урбанистички план за Мал Ринг. И на колегиум сите гоце како ние ово го немаме, ја реков ова е пропуст, не смее да биде, а тогаш имавме во тој вестник некој систем на награди и казни, деме се договоривме за ова, тој што е одговорен да ја имала информацијата мора да ја казна. Беше казната колешката, поотсна информацијата беше демантирана. И се уште ми е криво за тоа, бидејќи ни крива ни должна практично си ја доби казната. За среќа денес е успешна новинарка. Не и влијаше тоа. Но тоа беше па еден друг пример во кој што видовме дека не може да се носат избрзани одлуки во новинарството. Без разлика, и како новинар, и како уредник. Секогаш најчесто грешките доаѓаат од избрзување, од итна реакција, од несогледување на сите страни и нечекање да се види што е вистина, што не е.